Од понеделник сите физички и правни лица на чие име се водат водомерите ќе добијат нови договори од Штипски ИСАР. Истите ќе бидат дистрибуирани заедно со сметките за вода. А исто така со самата оваа акција, ние како јавно претпријатие, односно нашата служба овде која што имаме за евиденција, ќе имаме поточна евиденција за сите наши корисници со што располагаме. Во Штип некаде има 15.000 клиенти имаме ние. На овој начин, освен што точно ќе се знае колкав е бројот на водокорисници, ќе се дефинираат и правилата на соработка. Значи, со обновувањето на новите договори, ќе се регулираат обврските помеѓу ЈП ИСАР и корисниците, а, значи, ЈП ИСАР ќе има, како што и до сега, обврска, значи, да дистрибуира здрава вода за пиење до домовите на нашите корисници, додека корисниците ќе си имаат обврска да ја плаќаат таа вода и во тие договори, значи, ќе биде регулирано што би се случило доколку, значи, не се почитуваат обврските и од едната и од другата страна. Новите договори не значат и заборавање и бришење на старите долгови. Како јавно претпријатие исто така ги повикуваме сите граѓани кои што имаат поголеми долгови кон јавното претпријатие ИСАР, да дојдат во нашите простории, да склучат договор за плаќање на рати, значи да најдеме заеднички јазик за сервисирање на нивниот долг, тие што имаат поголеми долгови, да не се доведеме во непријатни ситуации, значи прво, еве, да преговараме, прво да најдеме заеднички јазик со договори, да се утужуваме, да имаме извршни решенија и да ги исклучуваме од водниот систем. Во моментов од граѓани и фирми ИСАР има за земање околу 50 милиони денари. Дел од сумата ќе се наплати доброволно, но за дел на врата ќе тропаат и извршители.